да се ограничи работното време на сите угостителски објекти до 23 часот, освен оние што вршат испорака, како и да се ограничи капацитетот на патници во возилата на јавниот превоз на 50% од вкупниот број на патници предвидени во едно возило. Владата исто така ја прифати и препораката целата државна и јавна администрација, општините и судовите, согласно принципот на работа и работниот процес, организирањето на работата да се одвива во смени или онлайн од дома, или пак редуцирано со систем на ротации, зависно од карактеристиките на работниот процес на институциите. На седницата владата го усвои предлог законот за изменување и дополнување на законот за градење, со кој се предвидува изградба на посебен вид градби, односно модуларни градби за здравствената дејност.